Отчет на градоначалникот Емил Дончев, за 4 години во Виница инвестирани 50 милиони евра. Најголем дел од парите општината ги вложила во инфраструктурни проекти, образование и економски развој. Стопански малата Виница доживеа голема ренесанса, за што најзначајна беше изградбата на општинската индустриска зона, на која се продадоа 11 парцели и работат неколку индустриски објекти. Комплетно ја изградивме инфраструктурата, односно изведен е водоводен систем, канализациона мрежа, атмосферска канализација и се асфалтираше главната улица во индустриската зона. Ќе ја спомнеме овде една позначајна инвестиција, тоа е австриската компанија Текспорт, која што инвестираше околу 2 милиона евра во оваа компанија. Освен за стопански развој, во Виница се инвестирало и во образование. Имено оваа општина е една од ретките во државата на која приоритет и е енергетската ефикасност. Ја заменивме столаријата во основното училиште Гоце Делчев и се инсталираше топловоден котел на пелети во основното училиште Славчо Стојменски. Вложувавме и во детските градинки и ја сменивме фасадата на детската градинка со топлотна и звучна изолација и инсталиравме и овде систем на греење на пелети. Во меѓувреме се работело и на водоводни и канализациони мрежи во градот и околните села. Работивме и изградивме делови од канализациони мрежи во селата Лески, Градец и Стибања. Направивме реконструкција на водоводната мрежа во градот, 3971 метар, така да во тек е и последната фаза од реконструкција на водоводниот систем во општина Виница и за многу кратко време општината ќе има целосно реконструирана водоводна мрежа, односно замена на азбесните цевки со полиетиленски. Како и порано, така и овој период општина Виница дава поддршка за проектите од културата, како што се Истибањско здравоживо, In Vinica Veritas и издание на Виничани.